Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви претставува. Драги наши гледачи, добре дојдовте во уште едно издание на вашиот омилен гламурозен и секако фешн магазин. Наредните неколку минути е вистинско време да ги дознаете најновите информации од Холивуд, но и светската мода. Поп кралицата Мадона го прослави својот 56-ти роденден. Погледнете кој сѐ присуствуваше на истиот. Минатиот 55-ти роденден поп иконата Мадона го прослави облечена во костим, инспириран од ликот на кралицата Марија Антоанета, додека на забавата за 56-тиот роденден таа се инспирираше од стариот холивудски гламур, облечена во костим во кабаретски стил. Меѓу славните гости од модната фела беа популарната манекенка и нејзината пријателка Кейт Мос, како и дизајнерското канадско дуо близнаците Дин и Ден Катен. Секако, без провокација и голотија тоа не би била забава на Мадона, а како таа, така и гостите не се штедеа на социјалната мрежа Инстаграм да ги објават фотографиите од тематската прослава. Поп кралицата не изостави да биде во друштво на своето семејство, па така на приватниот имот во Кан присуствуваа и нејзините деца. Џони Дип во најновиот филм кој го снима ќе игра заедно со неговата ќерка. Доколку вашиот татко успеал да изгради една од најплодните кариери како актер во Холивуд, тешко дека вие, како негово дете, ќе пронајдете работа во која ќе можете да му парирате. Па така, беше откриено дека Лили Роуз Дип одлучила да го следи патот на својот татко Џони, и тоа така што ќе заигра против него на големото платно. И додека познатиот актер постојано се обидува да ја држи својата 15-годишна маза подалеку од очите на јавноста, судбината сепак сакала поинаку. Според Hollywood Reporter, Лили Роуз ја добила главната улога во филмот Yoga Hosers. Директорот за потребите на овој филм ја ангажирал и својата ќерка Харли Смит, која ќе глуми заедно со Лили. Тие две се познаваат од училиште, а во филмот ќе играат ентузијастки фасцинирани од јога од Канада, кои се занимаваат со ваквата активност во слободно време, кога нема училиште. Џони Дип исто така има улога во филмот, чија премиера се очекува следната година во јуни. А сега е време да се преселиме во светот на светската мода. Она што е ин помеѓу светските трендсетерки е ташната моделот на Стела Мекартни. Модните додатоци со потписот на дизајнерката Стела Мекартни се едни од омилените помеѓу познатите зависнички од мода, а овие неколку денови на насловните страни по магазините, но и на различните манифестации, славните личности се забележани со моделот на ташна Фалабела. Тој доаѓа во крем нијанса и е украсен со разиграни апликации, токму како популарниот фустан од Ресорт колекцијата 2014. Познато е дека впечатливите ташни се вистински ѕвезди на стрит стилот за време на одржувањето на модните недели. Носејќи го овој модел на Стела во рака, секоја комбинација добива опуштен и разигран лук. Можете ли да ги препознаете? Погледнете неколку фотки од децата кои денес владеат со шоу бизнисот. Драги наши ѕвезди, тоа беше сѐ за денешното издание на ова издание, секако на гламурозниот и фешн магазин. Многу повеќе информации во наредното. Се гледаме. Чао, чао.